По години запуштено, Штипската модуларна болница повторно се враќа во функција. Објектот во кој за време на пандемијата се лекуваа ковид пациенти е целосно реконструиран, климатизиран и преадаптиран во амбуланти за специјалистички прегледи преку Мој термин. Првично ќе бидат преселени пет, а потоа и останатите специјалистички амбуланти. Планираме за новогодишните јануарските празници, кога ќе се, да ќе пробаме да дел од амбулантите да ги префрлиме таму и лека по лека да почне да функционира. Хирургија ќе има, ортопедија ќе има, уво, нос и грло, психијатрија, неврологија. Целта ни е во догледно време да може сите специјалности Мој термин да бидат горе. И пациентот со едно одење, значи, да може да си заврши работа кај повеќе специјалисти. До модуларната болница ќе има два влеза, а пред самиот објект се уредува и паркинг просторот, со што значително ќе се растерети паркингот пред влезниот влез, објаснува Захариев. До модуларната болница ќе има всушност два влеза. Едниот влез ќе биде од медицинското училиште, од позади, и другото овде од кај од педијатрија, значи од кај инфективно. Но доминантно би сакал да може, нели, тие пациенти да влегуваат од горниот влез, со што би се растеретил, значи, долниот паркинг сега што е гужен. Штипската модуларна болница започна со работа пред 4 години, но по завршувањето на ковид пандемијата, наместо лекари во неа ординираа крадци и вандали. Неколку пати беа уништени електричната инсталација и климууредите, а имаше случај кога непознати сторители намерно предизвикале оштетување со цел да предизвикат краток спој и пожар. Според Захариев, само годинава во полиција биле пријавени над десетина случаи.